Од септември учениците од прво до петто одделение во Штипските училишта ке носат униформи. Општината ќе обезбеди бројка од околу 2200 униформи согласно со списоците кои училиштата веќе ги доставиле до нив. Единствено останува да се види конечната бројка на првачиња кои од септември ќе посетуваат настава во основните училишта во Штип. На почетокот планираме да се воведат униформи за учениците од прво до пето одделение. Веќе подготовките се при крај, така што списоците кои што ги добивме од основните општински училишта се ажурираат во Одделението за образование. Ки ни требат уште дополнително податоци за учениците кои што од наредната учебна година 2023-2024 година ќе бидат запишени во прво одделение. Досека се доставени сите списоци за учениците кои што се од второ до пето одделение. Од Одделението за образование посочуваат дека веќе се координираат и околу самата изработка на униформите, која ќе се реализира во соработка со Штипскиот универзитет Гоце Делчев и Средното текстилно училиште. Исто така на избор на моделот на униформите кои што учениците ќе ги носат. Во соработка со Универзитетот Гоце Делчев од Штип, како и во соработка со Средното општинско училиште Димитар Мирашчиев, значи стручни кадри, се изработуваат модели кои што ќе бидат соодветни за учениците од прво до пето одделение, односно за униформите кои што ќе бидат наменети за таа возраст. Николова посочува дека примерот од минатото кога се носеле униформи во училиштата бил добар пример на унифицираност на учениците, препознава